Како се откриваат криминалците во Америка? Преку лабораторијата за анализа на докази од местото на криминалното дело, каде се анализираат отпечатоци ДНК од можните сторители. Се тоа може да се види во Музеот за криминални казни во Вашингтон. Тука се представени сите криминалци од Дивиот Запад до автомобилот што припаѓал на Бони и Клајн, фотографии од Ал Капоне, Багс Багзи и останати американски мафијаши. Секако тука се и непознатите затвори како Алкатрас. Посетителите може да видат како се зема оттисок од осовничен за некое криминално дело, како се спроведува постапка на препознавање или да се пробате во отворење на сеф во банка, возење на полициско возило и пукање со глок, најстандардниот пиштол со кој се вооружени американските полицајци. Well, the Crime Museum has been open in Washington, D.C. since 2008. We cover the history of crime as well as the consequences. So, history of crime from pirates, Old West, Bonnie and Clyde, mobsters, American serial killers, as well as the prison system and law enforcement histories. Музеот е место каде има изложби на американските полициски агенции како силите за имиграција и царина. Very young, we were established in 2003 after the tragic events of 9/11, and I think that this museum is really going to open the eyes of the public as to really who we are and what we do. A lot of times the public thinks that we just focus on immigration enforcement, and we do a lot more than that. In fact, Музеот има катче посветен на сите загинати полицајци на должност, како и предавница во која може да се купат сувенири од FBI и други полициски сили во Америка. Посетителите на Музеот за криминални казни ќе можат и да пукаат како шерифи во криминалци. За македонската телевизија од Вашингтон, Ирина Гелевска.